Почитувани граѓани, во изминатите 50 денови влегов во жестока борба со мафијата, НВО злоупотребувачите и трговците со лажни дипломи. Како круна на таа борба е потпишувањето на конечната одлука за воспоставување на листа на исклучени корисници, како оние од Струга или како оние организации кои користат пари од странски национални агенции, пари на Еразмус, а организираат дестабилизирачки активности во натовска Македонија. За истото тоа упатив директно барање до Европската комисија, Директоратот за Еразмус, за поддршка во таа борба, која е заедничка, која е многу значајна и за внатрешно реорганизирање и реформирање на Националната агенција, меѓутоа и за целосно чистење, избелување и на образот на Европската унија, но и заштита од ерозија на европскиот буџет. Утре патувам за Брисел и Страсбург да побарам вистинска поддршка за таа принципиелна и правична борба. Ќе се соочам со сите, отворено и без страв. И по тие средби, јавно и искрено ќе ви кажам, дали ЕУ избра да застане на страна на граѓаните и правдата, или одлучи да молчи пред мафијата и да ја заземе страната на злоупотребувачите на европските програми и трговците со лажни дипломи. Дали застанува на страна на криминалот и корупцијата? Се гледаме со директна порака од Брисел. Поздрав од мене за сега.